нашите гости кои што си ги имаме во студиото и ќе се дружиме со нив се до крајот на нашата утринска програма. Ќе слушаме нивни песни, како тие изведуваат и други песни, како што јас велам, тука ние имаме музички номери и од забавен карактер. Гледавте каква комбинација направивме и исто така ја слушаме и народната музика. Се за ваше убаво утро и за да задоволиме сечиј вкус. Тоа го правите и вие, така? Да. На публиката ваша, добро ви утро и добро ни дојдовте. Навистина едно големо благодарам затоа што допатувавте по оваа магла од Неготино, Лида. Добро. И од Кавадарци, така. Добро утро, благодарам и на поканата. Добро ве најдовме. Драго ми е што сте тука, затоа што јас она што го велам и вие само го докажавте. Влегувате во студиото веднаш насмеани, со топлина, со убава, преубава позитивна енергија, а такви се луѓето во Неготино и Кавадарци. Во што е магијата, ќе ми кажете ли еднаш некој нешто да ми каже? Од каде? Не знам во што е магијата. Велат таму каде што има ракија, каде што има вино, обично е топол народот, да. Да. Така е. Добро, како и да е, Ориентал Бенд, вие сте Ориентал Бенд, да. Лидија е вокал, исто така и Да, Ване вокал во бендот. Ајде, нешто повеќе за бендот, од кога постоиме и како функционираме. Ајде, дамите имат предност, нели? Дамите, да. Повеќе сме по зборувањето. Ова утро, да. Така некако тргна, да. Така. Бендот постои веќе 8 години, седум члена сме, сакам да си ги поздравам евде колегите. Уште малку годините како нашата телевизија. Ние славиме 9 години на телевизија. Ние сме една годинка помали од вас. Тука некаде сме, тука некаде сме. И така, Ориенталци настапуваат по свадби, по ноќни клубови, по дискотеки, по кафичи. Забавувате публика, забавувате народ и сигурна сум дека она што е најважно кај вас еве како вокали е токму тоа. За да ги видите насмевките на публиката, за да ги расположите, затоа што сечи вкус мора да задоволиме и тука е малку, нели, потешко, да, затоа што имаме различни вкусови, сега за како тоа да го направиме сите еднакво да се чувствуваме убаво, затоа имате и голем репертоар сигурно на песни кои си ги практикувате во Ориентал Бенд, Ване. Па имаме доста репертоар, искрено. Значи, и забавен репертоар, и народен репертоар. Публиката добро го знае тоа. Сега се справуваме доста добро. Ни се случи баш пред 3-4 месеци. Свиравме во Хотел Фени свадба. Свадбата траеше до 1 часот вечерта. И потоа настапивме во дискотека Реборн, кој што е во склоп на хотелот. Веднаш после тоа? Веднаш после тоа, да, да. Веднаш. Секоја чест за енергијата која имате, јас тоа најмногу се дивам на музичарите. Ќе ми откриете некоја тајна како издржувате? Со оглед на тоа дека сте родители, дека имате мали деца, Лида има исто мало дете, честито, да, честито синче, со оглед на тоа дека е 10 дена, нели, како кажавме, откако е родено, живи и здрави да се, само тоа е најважно, но вие сепак наоѓате време за да се забавувате и да ја имате енергијата. И покрај непреспаните ноќи музички, дали дел или со дечињата? Па ето, може и спортот овде помага. Да. Двајцата сме спортисти и бендот. А, тоа и како сигурно дека има влијание. Спортот помага многу да се исфрли таа негативна енергија, еве, како што велат, некој издувен вентил, значи да се истрчиш, да се извежбаш, за сето она негативна енергија да испадне, но за нашата позитивна вибрација и енергија многу помага публиката. Значи, кога сме на настап, нивната љубов се чувствува. Тој бран на емоции, на љубов, на насмевки, ние веднаш го чувствуваме. Така. И кога допира до нас, а допира веднаш, значи, вие возвраќате. Да, и да не сакаш, и колку и да си изморен, како што кажа Ване, од свадба доаѓавме, колку и да си така на пола копи, кога ги гледаш, стануваш и велиш: „Јас сум овде за нив.“ Така е. После таа точка нема ништо друго. Многу убаво кажано. Ване, старо свате, велат оро заигра. Имаме музички номери вака. За девер, за зет, за кум и така натаму, да не ги набројуваме сите, арно, ама старо свате ве ги заборавија. Да, токму така. Затоа вие се сетивте на нив. Па да, нашиот колега Никола се сети. Тој ја склопи песната, негова и музиката, негов и текстот. Јас само ја отпеав. А и како се важен дел, нели, од свадбата и старосватите. Да, како не. Сите пеат за кум, сите пеат за, како што кажав, старосватите ги изоставивме. Да. Затоа сега ќе имаме песна за старосватите. Токму така. Како настана оваа песна? Токму заради тоа, најверојатно, што старосватите малку на страна беа. Па да, на страна, ама ете, од кога излезе песната на Маријан Коцев, „Китен море девере“, и баш тогаш и на колегата Никола му дојде како дел, како инспирација. Вика: „Да, јас ќе направам песна за старосватовите.“ И во песната баш се спомнува, ќе ја слушнат гледачите, значи, и за старосват и старосватица, тие се битен дел исто за свадбата. Свадба. Да. Ајде, да не должиме многу, да продолжиме со музика. Ориентал бенд ќе ги слушнете и токму со еден ваков наслов, убава весела песна, Старо свате, оро заикрај. Јасно сонце огреа, денес недела, денеска правиме свадба голема. Ајде, мајко, постели черга црвена, старо сват да пречекам со музика. Старо свате, оро заиграј, љубов наша денес крунисај. Старо свате, песна запеј ти, љубов вечна благослови ни. Ајде, татко, наточи жолта ракија, да си наздравиме за радоста. И ти, старо сватице, оро поведи, и бели двори развесели ни. Старо свате, оро заиграј, љубов наша денес крунисај. Старо свате, песна запеј ти, љубов вечна благослови ни. Старо свате, оро заиграј, љубов наша денес крунисај. Старо свате, песна запеј ти, љубов вечна благослови ни. Ете, за старосватите конечно имаме музичка номера и навистина убава и весела песна, Ориентал бенд, Старосвате, оро заиграј, меѓутоа вие навистина преферирате и народен мелос, меѓутоа и многу забавна музика исто така, и двајцата. Да. Вие сте вокалите во Ориентал бенд. Да. Ајде да ги споменеме и останатите членови, сигурно не следат со кафенце, па нема смисла. Со утринско кафенце, да. Мислам дека половина спијат, некои на работа. Не, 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 кога знаат дека вие сте на ТВ екраните, сигурна сум дека не следат. Верувајте. Си имаат аларм и најверојатно тука се заедно со нас. Па со оглед на тоа дека сега се така модерни телевизорите и се враќаат емисиите назад, значи се сумњам дека се станати. Друго е во живо. Верувај дека чувството е многу поинаку во моментот да гледаат, а не отпосле. Но како и да е. Значи, колку членови сме во Ориентал бенд? Седум члена. Седум члена, така. Највозрасниот ни е Благој Глушков, тој е од Велес, на хармоника. Потоа Сашко Настов, тој од Кавадарци на кларинет. Потоа нашиот композитор Никола Дафов, тој од Неготино. Ристе Бунаров на гитара и тој од Неготино. И Далибор Ефтимовски, тој е од Скопје, од Драчево. тука. И како функционирате вака со оглед на тоа дека имаме членови и надвор кои не се блиску, Кавадарци, Неготино, еве блиску сте. Како функционирате, значи, за проби и слично? Никогаш не ни бил проблем. Не е проблем, патот, значи, да. За професионални музичари воопшто не е проблем, да, така? 8 години веќе нема проблем, тоа никој не касне. 8 години функционирате во истиот состав? Во истиот состав, да, да, 8 години. Нека се множат, како велат, нели, годините. Благодарим. За новогодишниве празници веќе имате организирано каде за дочекот на Новата година Ориентал Бенд? Ние ќе настапуваме во една дискотека во Кавадарци, Риборн, ќе бидеме ориенталци во цел состав. Одлично. И така, оние кои што не знаат каде да ја дочекаат најлудата ноќ, како што велат сите, нека дојдат со нас. Имавме тема денес, новогодишни празници. Гледачите имаа можност да коментираат како вие ги доживувате новогодишните празници, како тие влијаат врз вас и што мислите, се троши повеќе отколку што треба, Ване? Еве, тебе ќе те прашам, сопругата троши повеќе отколку што е потребно? Па, се шегувам. Они надвор од новогодишните празници троши повеќе отколку што треба. Камоли за новогодишните празници. Убаво ми одговори, да ти кажам. Тоа е вистината, што да се прави. Па тоа е вистината, да. Така е. Добро. Неготино, Кавадарци. Што е она што секогаш се шегувате со Неготино, Кавадарци? Кој е оној проблем кој постои помеѓу неготинчани и кавадарчани? Во што сме подобри, во што не сме подобри? Што е она што? Јас често го слушам тоа, значи, кога одиме на настапи, кога сме на телевизија и приватно на забави, не задеваат, ајде, Неготино, Кавадарци, нешто. А вие заедно си функционирате како бенд? Да, јас никогаш не сум. И сте доказ дека тоа не е така. Не е така, да. Јас никогаш не сум имала конфликт, нити знам за што била таа кавга, но ги слушам сите овие работи. Семафори, воз, такво не, да, постарите зборуваат. Воз, ние имаме семафори тука. Да, да. Но тоа е на шега, тоа е на шега. Да, тоа е на шега, остана. Ајде да се шегувате, Кавадарчани, како што кажав јас, навистина, оттаму и те колку носам во себе убави спомени, вие сте толку народ со една преубава енергија и топлина која ја имате, љубов да делите и тоа веднаш се чувствува. Исто така, еве, и Неготино, тој крај, како што кажавме, најверојатно до винцето и до ракичката, но не, нешто има. Нешто има. Нешто има. Нешто има се случува што вие така сте секогаш позитивни. Како што напоменавме, за да не говориме многу со оглед на тоа дека времето да не ни биде кратко и да промовираме она што вие го работите, со оглед на тоа дека ни допатувавте од Неготино и Кавадарци, затоа треба да ве испочитуваме, да знаете песната која ја во најнова е, или? Најнова е, да. Така, ја најнова. Скоро 30 дена е веќе испадната. Ете така, ќе го погледнеме видео изданието и што ќе ни кажеш повеќе, со оглед на тоа дека е од забавен, еве да кажеме, повеќе мелос оваа песна. Така, тоа е. И она што го споменавме, еве, слушнавме народна, сега ќе слушнеме и забавна. Така, тоа е една балада која што беше готова, ми се чини, сега да не згрешам, година и скоро 2 години готова. Можда и некој месец помалку, еве, ако згрешам, простете. А јас бев бремена кога ја добивме баладата и ајде, од кога ќе се породам ќе ја спремиме и така некако беше оставена на страна. Песната е автор Трајанка Митрова, музика и текст се нејзини, аранжманот е на Никола Дафов. И морам да кажам дека песната мене лично многу ми се допаѓа, се пронаоѓам во текстот, се надевам дека и сите останати ќе се пронајдат, да. Една преубава балада која што се снимаше овде во Скопје во Анастасија кај Бубе. Видеозаписот се направи во Royal Queen Марија. Така опуштено се заврши многу брзо, се работеше со многу голема љубов. И токму затоа резултатите се тие. Кога со љубов се работи, мора да има резултат. И затоа вие, еве, како што кажавте, 8 години опстојувате како Ориентал Бенд и токму со истиот состав со кој што сте. Да, да. А тоа многу кажува. Затоа што имаме, да не говориме сега, меѓутоа тоа кажува се. Добро, може сега да го погледнеме видео изданието, да не сакаш уште нешто плюс да кажеш? Тоа е. Се оствари и во улога на мајка, имаме синче, со преубавото име Марко. Марко, со најубавото за нас, но сега дека нашите се Марко, па малку, да, повеќе за нас се најубави. Ја, знаеш како, тоа е име едно кое буди убави спомени за оние генерации кои и како сте ја следеле онаа емисија Девојките на Марко. Па нека имаат девојки Марковци. Ете така. Да ни се здрави и живи. И тие и сите други дечиња. А сега музика, Ориентал Бенд, „Да знаат“ е насловот на оваа музичка номера за која што сега говоривме и ќе ја слушаме во продолжение. Никогаш нема вака да сака срцево. Зошто ти само од земја го креваш и го носиш кон небото? Зошто ти само од земја го креваш и го носиш кон небото? Да знаат, не би ми суделе, затоа што те крадам под неа. За љубов кога би знаеле, тогаш ќе можат да разберат дека и ден да ми остане, последна желба ти ќе ми бидеш, да ме гушнеш, да не ми студи, да знаат, тогаш би сфатиле. Да знаат дека ти можеш само да ми ја допреш душата. Можеби Господ затоа сака да ја спои со твојата. Можеби Господ затоа сака да ја спои со твојата. Да знаат, не би ми суделе, затоа што те крадам од неа. За љубов кога би знаеле, тогаш ќе можат да разберат дека и ден да ми остане, последна желба ти ќе ми бидеш, да ме гушнеш, да не ми студи, да знаат, тогаш би сфатиле. Да знаат, не би ми суделе, затоа што те крадам од неа. За љубов кога би знаеле, тогаш ќе можат да разберат дека и ден да ми остане, последна желба ти ќе ми бидеш, да ме гушнеш, да не ми студи, да знаат, тогаш би сфатиле. Јас не знам зошто мојот колега досега не ни го кажа ова, кога, како рековме, ние жените, кога сме пред продавница, треба да си кажеме една молитва. А молитвата гласела: „Помогни ми, Боже, да го купам она што навистина ми треба.“ Ете. Само тоа што ми треба. Само тоа што ми треба. Кај мен до сега никогаш не успеало тоа. Кога веќе говоревме на тема дали трошиме повеќе отколку што треба. Значи, помогни ми, Боже, да го купам она што најмногу ми е потребно. Ете, тоа е молитвата за жена пред продавница. Ајде сега малку ќе ни кажете во Неготино, како е да се живее? Убаво, убаво. Мирно, тивко. Значи, после, ете, сите оние забави кои ги имаш, покрај сите настапи и така натаму, а ги имате навистина многу, агендата пополнета, Пополнета. а сепак Неготино е градче кое смирува и кое дава убава енергија. А, вака, јас сум И во кое што се живее убаво? Да, се живее убаво. Јас сум порасната во Неготино и искрено не би сакала да се иселам, така, народски кажано, домашарче Не ти паднало на памет такво. Живеев 8 години во Скопје. Но не е тоа тоа. Но сепак мене ме влече на кај тиквешијата, го сакам нашиот крај, ја сакам позитивната енергија која што луѓето ја носат во себе, значи и без да те познава човек. Добро утро, чедо, што правиш, арно, ајде за убаво денот, значи. Те гледав на свадба. Многу е убаво. Да, браво, дечки, така треба, ете, така, винце, ракичка, знаеш старите какви се. Да. И тоа е многу убаво, мислам, мене ми ја полни душата, убаво ми е така, мало местенце, убаво народот е. Па во последно време, да ти кажам најискрено, малите места се многу подобри за живеење. Да. Во Кавадарци, што издвојуваме? Што се случува во Кавадарци? Што се случува? Град кој јас сакам да го посетам, меѓутоа мора да се најде. Да, те чекаме на гости. Да. Зошто да не? Да, само да го доградиме уште малку, да го доправиме, имаме нов градоначалник кој што е доста успешен и прави многу работи. За Кавадарци, да, значи, тоа вие го чувствувате таму. Да, така. Младите живеат ли, со оглед на тоа дека, еве, Кавадарци и Неготино итекако се ризница, да кажам, на пејачи, дали музичари, дали оние кои пеат, дали свират, Кавадарци навистина е познат град по тоа. Еве, доказ Иване, исто така. Благодарам, благодарам. Покрај колегите да не ги набројуваме, ги има многу. Колеги, музичари, така и спортисти. И спортисти исто така. Да. Сепак Кавадарци е, значи, градче каде базентот функционира ли? Да, функционира. И тоа каков базент имате? Па, добро, за базент може да го пофалиме и Неготино. И Неготино? Да, има доста добар базент. Мали градови, меѓутоа, навистина, каде што може да се најде за секој по нешто, така? Да, да. Дали ресторанчиња, кафичи, едноставно, места каде што може да се забавуваат, односно и да се дружат и пензионери, меѓутоа и помладите, без разлика што кажуваме, еве, нели, ќе кажа дека Скопје е град каде што има многу предности, можности за дружби, забави и така натаму, меѓутоа и во помалите градови постои таква можност. Така. Е, сега, ќе слушнеме убав мелос, навистина, итекако знаете да ја владеете забавната музика и сме познати по тоа, па да не должиме многу, Лажиме ќе ја слушнеме, односно не. Ајде, Те сонив ли, душо моја, и за крај ќе ја оставиме Лажиме. Може. Режија ваше е сега. Вечно со тебе ќе бидам. pokradeš, dušo moja. А со тебе в сино небо ќе се видам, во прегратка бисер гердан ќе ти скинам. На цветници нежна песна ќе се пее, а љубовта како вино ќе се лее. Еј, душа ми е љубов полна, а срце трепери од желба. Пред олтар Божи јас се молам, ангел во тебе да видам. Пред олтар Божи јас се колнам. Вечно со тебе ќе бидам, те љубам. Те љубам. О, душо моја, душо моја, те љубам. Те љубам. О, душо моја, душо моја, душо моја, душо моја. Да, тоа е она низ кое навистина уживаме, а тоа е музиката и песната и како се согласивме дека сите оние кои се преполни со емоции, како ја сакаат и уживаат со музиката. И токму затоа преферирам низ нашата утринска програма да слушаме секогаш повеќе музика, дружба и така натаму. Многу ви благодарам, со оглед на тоа дека сме тука веќе пред самиот крај, за да имаме можност уште една ваква убава балада да слушнеме во ваша изведба. Многу ќе ви се заблагодарам што одвоивте време да допатувате од Неготино и од Кавадарци и да бидете дел од Македонија денес, но верувајте дека на задоволство на многу гледачи, затоа што преубаво и пеете и преубави песни. И ваши си имате, меѓутоа и како ги препевувате и овие кои навистина оставиле трака на македонската сцена. Благодарим, ни беше чест и задоволство да бидеме твои гости. Исто и на мене. Па се гледаме повторно во следна прилика, кога ќе имаме и нешто исто ново најавуваме да промовираме. Тука сме и отворени за соработка за вакви музичари како што сте вие, професионални во својата работа. Среќни празници, нека се. Среќни празници на вас и среќна и Нова година, без разлика, еве. Да заборавивме тоа. Како велат, тропа на вратата. Да. Кај да е, ќе дојде. Така да ви посакувам само секое добро и убави празници. Рековме, за крај лажиме. Ќе ја слушнеме во продолжение и вас ќе ви се заблагодарам што бевте дел од Македонија денес. Ќе ви посакам понеделнички убав ден и убаво да ни тргне неделата со позитивна мисла, многу љубов во вас и слушајте убава музика. Довидување до утре. Лажи ме, љуби ме, само дојди, душо, вечер земи ме. Лажи ме, љуби